За прв пат од изградбата се реновира најстарото стручно училиште Кочо Рацин и интернатот во Свети Николе. Инвестицијата е во вкупна вредност од 25 милиони денари, која треба да заврши до почетокот на новата учебна година. Па согласно програмата за реконструкција, односно планот, комплетно е заменет кровот на двете згради со изолација исто така, училниците имаме глетување, спуштање на плафони, комплетна реконструкција на тоалетите во двете згради, имаме водовод, канализација, парно греење, интернет и електрична инсталација, секако и замена на прозори и врати во ученичкиот дом. Средното стручно училиште Кочо Рацин е центар на три исклучително важни струки, односно едуцира техничари од земјоделие, ветеринарство и машинство, а за прв пат од оваа учебна година е воведена и нова насока. За прв пат направивме и дуална паралелка прехрамбен техничар тука, како резултат на социјалниот дијалог што се случуваше пред неколку месеци и на конкурсот се запишаа ученици. Но за да наставата биде квалитетна е многу значајно да училиштата имаат услови и за учење, но и за престој на учениците кои што доаѓаат од други градови. По речиси 75 години, новиот изглед и пред се функционалноста на двата објекти ќе обезбеди услови за далеку поквалитетна настава и престој на учениците согласно новите образовни стандарди. Ова е голем подстрек за нашето училиште и за вработените да во наредниот период постигнеме уште подобри резултати кои што ќе го отсликуваат нашето работење, да привлечеме уште повеќе ученици кои што ќе го видат својот позив во нашето училиште и кои што ќе се образуваат за престојниот период во нивниот живот, за да станат стручни кадри кои што ќе дадат допринос во општеството. Училиштето Кочо Рацин е единствен регионален стручен центар од ваков вид и е атрактивен за ученици од целиот источен регион и пошироко.